Нашиот дуќан постои, на оваа локација постои од 1963-та, а во фамилијата ни е негде од 1000, како занает, во фамилијата ни е од 1920-та некаде. Почнувајќи од дедо ми, татко ми и јас сега така. Скуп има феноменален спомен. Тоа е часовникот кој што датира од, нели, пред земјотресот, го доживел катастрофалниот земјотрес. Тоа е часовникот кај старата железничка станица, кој што и ден денес стои таму, нели, и е белег на едно минато. За време на земјотресот, дури, нели, кај фамилијата на татко ми имало и жртви. Ја изгубил мајка му и братот близнак. Добра историја поврзана со градов, а и со Скопје и со земјотресот е токму овој мармин часовник, кој што е бил власништво на австроунгарски официр, а татко ми го купил од неговиот мајстор, каде што во Загреб, каде што го учел занаетот. Па таму е донесен во Скопје. Го преживел земјотресот, не тотално, кутијата му е скршена, основна, нели, оригиналната, но сепак, еве го и ден денес функционира. По ново време гледам дека се повеќе сакаат да ги користат старите часовници што им се од дедовци оставени како наследство што им се оставени и доста млади се едуцирани на таа тема околу старите механизми. Скопје заслужува да има јавни часовници. Покрај Саат кулата, која што моментално не функционира, добро би било и оние часовници што се на раскрсниците, кои што се наследени од времето на СФРЈ, но за жал дел од нив или повеќето од нив не работат. Така да мислам дека би требало да има јавни часовници.